ние никаде од Бугарија не сме слушнале дека го негира нашиот идентитет. Ниту пак нешто е направено во време на владите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со цел и резултат да се загрози нашиот национален идентитет. Ние имаме една работа и се знае кој е патот напред и што треба да се направи со цел вистински да започнат реформите и со цел вистински да практично продолжи патот на евроинтеграција. А тоа се уставните измени. И со уставните измени, со кои што ќе се стават во уставот Бугарите, Хрватите и така натаму, ама буквално ништо не е загрозено. Лага е на ВМРО-ДПМНЕ, на Христијан Мицковски, тоа што го кажува. Зошто? Поради тоа што не сака земјава да оди напред во Европа, не сака вистински реформи, сака да го контролира судството, да поставува свои партиски судии и обвинители, да ги партизира сите институции, не сака тука да дојде европско обвинителство, да има независни обвинители, затоа што така ќе треба да одговараат прво луѓето околу него, а потоа и тој самиот.